Секоја година издвојуваме средства за набавка на играчки и надградни помагала за нашите најмлади жители кои што се згрижени во градинките на територија на општина Карпош, значи во градинката Мајски цвет, градинките со сите клонови Распејана младост, градинката Пролет и градинката Орце Николов. Оваа година издвоивме 300.000 денари, значи секоја година по одредена количина ги обновуваме и набавуваме нови. Тоа значи дека секоја година, ако во континуитет се набавува играчки и учебни помагала, ќе има доволно за на овие наши најмлади жители, нивниот престој во градинките им биде интересен, да имаат со што да се занимаваат, да сакаат да дојдат во градинка, затоа што во градинка ќе имаат нешто што можеби дома немаат и на таков начин и да го подобриме воспитно-образовниот процес. До година каков е планот? Исто, секоја година набавуваме. Се надевам дека до година ќе обезбедиме и повеќе средства, да по волку колку што добиваат сите, една градинка со сите клонови, да добие секој објект, да добие по толку играчки.